Абе, кај све? Па ме заборавивте? Колку не ви фалев од 1 до 10? И нема ми кажвате, пригај сум фалел, не ни приметивте дека имам одморче земено од овие видеа. Да ви кажам искрено, и јас не приметив. Пошто како реков ќе одморам од видеата, се зафатив со милион други работи. Пре ми ѕвони телефон од телевизија, бе, ајде кај има видеа? Чекајте малце, бе, му викам, ние одмаравме подолго овој период за да има смисла тоа една сезона, друга сезона. И шо викате, шо ми рекоа од таму? Кој те праша шо праите вие, мора? Ти треба видеа да пуштиш. Ама му викам, долани не беше така, нема везе. Кој те прашва како беше долани? Годинава е друга песна. Шо мене лично не ме харесва, ама пак ќе речиме. Кој ме праша? И така, еве сме, тука сме во овие жешки и тешки времиња, со надеж дека некогаш ќе ги исполниме очекувањата од другите. За шо ќе правиме муавет оваа епизода, појма нема, пошто искрено не ми ни беше во план, ама знаеш како? Кој те праша, ќе си најдиме ние тема, стално се наоѓа тема. Само се пуштиме та старата шпица позната, уба, кај што сум млад, слаб, нека сврти еднаш, па после, може? Ајде, ба, те пуште. Ќе ве прашвав шо има ново, ама пошто нема како ми кажите освен пример коментара, жиде, ќе ви кажам јас шо има ново. Прво, таму негде околу почетокот на одморот, Адам официјално беше крстен Адам. Пошто кумот ни од странство се јави, рече: „Идам тогаш и тогаш, прајте шо ќе прајте, да го крстиме ние, па после прајте си таму роден ден.“ И така би. Го крстивме Адамчето, скоро ич не поплакав црква, попо го бувна во вода, ове да си шлапа, кефој, замера. Едино почна кем како ќе го облекваш, кога го слекваш, не. Го фати рацете и одма почнува се бори, нема мрдање. А бога ми, многу посилен е сега, нек ни 8 месеци наполни, ти шо си мисли? Е, лази, се качва, се крева, уште да може рамнотежа да држи, да тргне да трча. И тек тогаш ќе видиме шо е трчање. Па сега полека почнува да се претвора животот во: „Не, немој там, не гибај, врат се назад, ела ваму, ела. Адамче, ќе падниш, пази глата ќе ја тропни.“ И така натаму. Пошто знаеш, пусти мерак бебиња да не видат маса, столица, а не се пикнат негде. А кај нас масите и столиците вакви се со некој железа испревртени, испикани. Пошто нели, зошто би купвале ние маса со четири ногарки, ко можеме со 6000 да купиме? Железарија. Пошто нели му е гајле на тој што ја бира дека некој ќе треба да ја крева, да ја тегни низ соби, некој ќе треба под неа да врви, така натаму. Битно лична да. Исто така, баш тогаш кога го зедов одморот, почна Илинденски ден. А јас како и секоја година, така и ова година, бев единствен видеограф што требаше да ги фати најубаите моменти и од нив да направи по некое кратко видео. Сам не многу така, по некое, четириестина и некое да рече. Пошто машала малце 18 дена траеше фестивалот, имаше милион настани. Ама не се, до година повесел. Здравје Боже, може еден месец ќе се направи да си знаеме дека тој месец е Илинденски. Како и да е, пак според мене еден од најубаите фестивали во државата, ако не и најубав. Пошто покрај тоа што ние си го промовираме нашето, си го зачувуваме традиционалното, запознаваме еден тон традиции што идат од свет. Секоја година има од сите страни, има од Тајланд, од не знам каде, од Кина, онаму, до Јужна Америка, Венецуела, Порто Рико и така натаму. Значи, буквално од цел свет луѓе во Битолата наша. За сите вие што не сте успеале да го доживеете фестивалот, можете да го побарате профилот и да ги отворите видеата што некој овде воопшто не се мачи да ги направи и да ги доживеете тие моменти низ мој објектив. А и не морате, мислам, чисто информативно јас да ви кажам дека постои нештото негде, пошто стварно вреди да се види. И баш заради тоа што има толку многу култури од светот и нашите тука традиционални вредности и сите се собрани на куп, енергијата е за мерак, расположението е супер. И баш тоа е единствената причина зошто јас како единствен видеограф успевам да го снимам целиот фестивал со сите настани, за разлика од фотографи што секогаш има многу поќе, пошто самата енергија во тие моменти те носи. А дека е мачно, мачно е дури од таа страна. Значи, рачунај ти од сабајле се почнува, таму негде ручек време има една пауза во жешкото, нели, да не играт луѓето, пошто има некој од Грузија, пример, со носи онакви огромни, волнени, со капи едни огромни, тој на жешкото клаш да игра, ќе цркни, бе, брат. Значи, греота се луѓето, а греота е и видеографов, вистина. И на фотографите му е тешко, ама ќе оди на едниот настан, па ќе оди дома, ќе префрла слики на другиот, ќе дојди друг. Си направат вака, ќе си ја подат топката и си продолжува. Јас на кој да му ја подам топката, бе, брат? Порано баре жената идеше ме одменваше некогаш кој беше ептен жустро, сега жената е со детето. Јас кутрио ни жена ни дете имам видено две недели. На сабајле кој стане Станевме сите тројца и јас баци ги, замини на работа, оттаму в студио, оттаму па вечерта на снимање, до ниедно време кој се вратев ќе ме пречекаше жената со вечера, со ова, со она. Синко заспан веќе одамна и ти маваш, туши, јадиш и клапнувате толку. И после ќе ми речи некој одмор зеде, кој одмор бе, пријател? До лани барем имав време после фестивалот да одморам малце, арно ама годинава изгледа немам такво време. Треба да проверам таму, не знам кај се проверам. Пошто очигледно овде кај нас, ако не си земиш работите во свои раце, ништо не праиш. Ама ај, бериќат, баре ќе има кој да ви досадва вака. Исто така за време на снимањата на Илинденски денови се сретнав со цела диаспора. До што стигна човек од диаспората: „Еј, ти не си детето што снима? Што кажва за нас многу? Алал да ти е, те пратиме, те гледаме Австралија, Америка, Шведска, Норвешка, си велиш сумо.“ Јас можам турнеја да правам, море човек. Е, сум правел турнеи со музиката, не бе, бате. Ќе влечкаш инструменти, глупости. Не, сам така, качи се, кини се. Оди таму, излези му пред сите, потропај глупости малце, си ој си. Нема поубаво. Ќе се малтретираш, ќе свириш, ќе пееш таму, душата ќе си ја вади. Ај, седи, шо збор. Ќе ми уште појако ќе ме сретнат вака некои повозрасни луѓе и се изненадват. „Е, ти не си детето? Леле, шо убави видеа имаш, ај кажи нешто.“ Ти дремиш, ти глата не знаеш кај ти е, со камерата трчаш, гимбали, чуда, не знаеш шо ќе почни, како ќе почни, шо ќе се дешава. Две недели ни жена, ни дете имаш видено, не знаеш кај си едноставно. Ти е, да, ај кажи нешто одма, демек така е тоа, излегваш и кажваш. Дек во секундата тука, во моментот кој ти речат, ај сега кажи, ти одма та, а биеш шегата и готово. Јас не кажвам вицови, море луѓе. Да сум некој вицој шо кажва, ај како било, ќе ти кажам некој виц, ќе се насмеем. Јас си кажвам, не знам ни јас шо кажвам. Тоа шо ќе ми дојди на момент, шо вика еден пријател, абе, добри ти се видеата, некои се посмешни, некои понесмешни, море, јас не се ни трудам. Знам како да ти објаснам, нели размислувам како ќе излезе или како ќе биди прифатен муабетот. Јас сум тука да си го кажам тој јас шо го мислам сега. Ако чини, арно, ако не, кој те праша, бе, бат? Така, едноставно е. Не мора се да е смешно или да е паметно или да е убо. Не мора. Нема потреба. Битно е да се дружим, да си правиме муабет на теми што никој не ги избора. Отворено да си правиме муабет, што уште побитно. Да не заобиколваме, да не пазиме, да не бидиме како сите останати. Да си бидиме искрени, отворени, да си го направиме муабет отворено. Тоа ми е битно ме. Дали ќе се смеи некој или нема да се смеи, тоа е сосем трета работа. Скроз во позадина не. Не е за џабе крстена емисијата. Кој те праша? И така, повеќе или помалку, тоа е тоа. Одморот го поминав работно, не бев ни свесен дека го поминав. Здравје Боже, некој ден можда и ќе заслужам да одморам како човек, а можда и не, не може да знае. Битно, ние од денес натаму ќе си се дружиме па, ќе си правиме муабет, ќе си свиркаме и си пееме и само за убо да е. Па кој ни мисли лошо, таму нека му е. Ние сме овде зарно. Толку од мене за денес. Добре дојдовте сега веќе во четвртата сезона на Кој те праша, иако немаше некоја пауза посебна измеѓу сезоните, ама добро, ај да не се повторувам уште еднаш, нели, да не бидам како што треба сватен. Уживајте и се гледаме наредна епизода. Поздрав, имајте убав ден.